Учебната 2015-2016 година изобилуваше со убави настани за музичкото училиште со кој вистински се гордееме. Да се работи за и со музиката е вистински благодет. А тоа го покажуваат не само вработените во музичкото училиште, туку и нашите ученици. Ним им се заблагодаруваме за нивната посветеност кон музиката, а јас им се заблагодарувам на моите колеги за нивната неуморна посветеност кон работата. Токму оваа обострана посветеност секоја година носи многу награди за музичкото училиште Боро Џон. А ниту оваа не е исклучок.